Инспекциските служби од општина Кочани и механизацијата на комуналното јавно претпријатие Водовод предпладнево го исчистија натрупаниот комунален и друг вид отпад во населбата Трајаново Трло. Станува збор за акција за расчистување на отпад создаден од страна на дел од местното население кое што живее во Трајаново Трло. Просторот што се наоѓа непосредно до повеќенаменското игралиште веќе со години се претвора во дива депонија, на која надлежните служби реагираат многу често, изнесувајќи го создадениот отпад со товарни возила. Граѓаните од оваа населба го критикуваат некоректното однесување на дел од нивните соседи, кои ова место на живеење и по комуналните интервенции за кратко време повторно го претвараат во големо ѓубриште. Овде, покрај комуналниот отпад, кој несовесно се изнесува, се исфрлаат пластика, старо железо и хаварисани возила. Денешната акција за расчистување доаѓа по писмените опомени упатени кон дел од местното население во Трајаново Трло за отстранување на исфрлениот каваст отпад. Откако беа изнесени осум камиони отпад, исчистениот простор беше израмнет со машини. Комуналните служби во општина Кочани упатуваат повик до сите граѓани совесно да се однесуваат кон животната средина, бидејќи се санкционира секое неконтролирано исфрлање на отпад.